Tradicionalno svaka godina, vo декември месец, околу големиот празник и патрон на градот Прилеп, тоа е Свети Никола. Како идеја потекна пред повеќе години, основана Конфи Ангел, значи точно 8 години, и беше поддржана од локалната самоуправа, се одржува овој традиционален Свети Николски турнир во мал футбол. Почна како скромно турнирче, денеска веќе неговите рамки се многу големи, имаме екипи пријавени од цела Македонија, така да ова е еден од најголемите турнири на ниво на Македонија во мал футбол кои се одржуваат во текот на годината. Целокупниот фонд на турнирот е околу 300.000 денари со награди за прво, второ, трето и четврто освоено место. И да напоменеме дека секогаш овај турнир има и хуманитарен аспект, парите кои се собираат од влезниците, дел од средствата кои остануваат, се донират за некоја хуманитарна активност, бидејќи самото име дека овој турнир е посветен на светецот Свети Никола, не ни дава со право да размислуваме во тој хуман аспект на самиот турнир, односно да дел средствата ги донираме за некоја хуманитарна активност. Ја да истакнам голема благодарност пред се до Конфи Ангел, исто така и до сите спонзори кои го поддржуваат овој турнир, вклучувајќи и локалната самоуправа, и пред се ова година Прилепска пиварница, која учествува во поголем дел од паричните средства обезбедени за одржување на овој турнир. На сите љубители на малиот фудбал му посакувам да бидат присутни во салата Сонце, односно тоа е старата сала од Тутулскиот комбинат, каде што традиционално се одржува овој турнир, да присуствуваат на овие надпревари, да ги гледат мајсторите на сите фудбалери кои учествуваат во различни екипи во мал фудбал и секако да победат најдобро. Така да овој месец имаме едно големо дружење во оваа спортска сала, за на крајот кога ќе заврши турнирот да бидат доделени и сите овие награди кои се предвидени самиот турнир. Ние и понатаму како локална самоуправа ќе поддржуваме голем број на спортски активности кои се случуваат во текот на целата година. Имавме повеќе светски купови, европски купови, имавме различни надпревари од нашите клубови од градот. Посебно се развива Прилеп како центар за екстремен туризам, да го спомнам тоа. Меѓутоа, ете, завршно, секогаш на крајот од годината е овој, да речам, спортски настан, а тоа е турнирот во мал фудбал Свети Никола. Благодарам. Благодарам на градоначалникот на поддржување на оваа иницијатива пред 8 години за да направиме еден од најдобрите и најголемите турнири во мал фудбал за време на зимскиот период. Имено иницијативата за формирање на овој турнир не беше само од како општествена одговорна компанија Конфи Ангел, секогаш да има хуманитарен аспект и да им се помогне на оние на кои што им е потребна и необходна помошта. Меѓутоа, рачунајќи на фактот дека Прилеп е фудбалски град, ја иницировавме да го вратиме фудбалот назад пред љубениците на спортот и на фудбалот. Драго ми е што ве после 8 години представува синоним на еден од најдобрите овој турнири во мал фудбал, кој што и самата награда е прилично голема и мислам дека е атрактивна за одредени екипи. И ми е драго што наредниве две недели сите ние, љубителите на фудбалот, ќе бидеме присутни и ќе гледаме убави утакмици. Се надавам и посакувам на најдобрите да победат. На во денешниот турнир 2016 Свети Никола вкупно се пријавени 37 екипи од цела Македонија. Кичево, Скопје, Велес. Исто така, новитета оваа година и ги анимиравме и пионерите од 2002, 2003, 2004 година со цел да го збогатиме во годинешниот турнир. За нив се предвидени исто така награди. На сениорскиот дел, каде што се пријавени 37 екипи, наградите се за прво место 125.000, за второ место 70.000 денари, трето место 45.000 денари и четврто место 20.000 денари. Исто така, оваа година, како новитет за ветераните, организиравме и еден вид така турнир, скратена форма на групи, со што ќе се натпреваруваат поранешни играчи од цела Македонија и да ќе возбогатат во годинешниот турнир. Нивната награда е некаде околу 15.000 денари,
кои да го освои првото место кај ветераните, средства да ги донира онаму каде што е најпотребно.